За убаво, идем и го кафето, ладне. Да. И за убав разговор со нашите денешни соговорници, кои што имаат малку трима, ма ќе ги опуштиме. Утринава зборувавме дека камповите или кампувањето, одењето на летен камп за време на нели летниот период, барем во нашето детство беше голема атракција, беше некоја убава навика родителите да си ги праќаат своите деца, некако сега со глобализација, со развој на технологија и така натака, можеби се изгуби таа вредност, ќе кажам, но секогаш велиме дека преку камповите, освен тоа што запознавате нови членови, нови луѓе, нова енергија, многу забава, имате прилика и емотивно и социјално да се поврзат децата, што е денес повторно случај. Ќе го поздравиме Боби, кој што ни ги возможи, впрочем, и денешните гости. А ќе уживаме, како што кажавме, со летниот камп Ливадишта, да го доближиме Ливадишта, бидејќи има многу деца кои што се уште не го посетиле. За жал или за среќа за оние кои што беа. Од 19 до 25 јуни за прв пат се одржа летниот камп Sun and Fun во автокампот Ливадишта, за тоа како си помина и сето тоа всушност ќе го доловиме и од фотографиите кои што ќе ги имаме во продолжение на разговорот, но денеска се дружиме со Викторија. Поздрав, Викторија. Тука е Илче и се разбира Ирена Беловинов, која што беше аниматор во рамки на овој камп и која што верувам дека е задолжена или една од главните виновници, зошто децата кажуваат дека прекрасно си поминале на кампа. Добро ни дојдовте. Здраво на сите. Оваа година е прва година, нели, на Sun and Fun кампот, летниот камп. Може да споменеме, Ирена, од каде идејата ете за заживување на некоја ваква активност, да ете на децата во летниот период им се понуди нешто по едукативно, по различно и така натаму. Ајде. Од каде идејата? Боби е главниот виновник или? Идејата е од Royal Aqua Management. Добра. Се собравме тим, направивме убава програма, целата е исполнивме. Една цела стратегија, како тоа се ќе изгледа убава? Целата агенда се исполни, децата беа презадоволни, имавме играње, едукација, тренинзи имавме. Колку денови беше? Седум денови, така. Седум во автокампот. Колку деца беа годинава? 22-3 дечиња на возраст од 10 до 14 години, но имавме деца и од 7-8. И... Колку аниматори бевте, бидејќи не е лесно да се работи со дечиња, знаеме дека се и... Троица бевме, професорот, инструкторот и јас. Така, се надам, одлично се снајдовте со детска супер, енергија. Супер, многу беа умни. Бог ми кажа, се сакарале околу јадењето. Да, сигурно разговаравме. Здрави обротите. Да. Секојдневно разговаравме да јадат здрава храна и му кажувавме кои се предности, кои се задности, што треба да јадат, како треба да јадат, за да бидат здрави и убави кога ќе пораснат. Имаше доста голем напредок. Одлично. Некои дечиња престанаа да купуваат чипстови, почнаа да купуваат лешници, бадеми и такви работи. Овош е зеленчук. Да, разговаравме секој ден. Еден ден имавме и предавање околу тоа, но секојдневно... Значи кампот не е само забава, туку е овоши и зеленчук. Една летна школа, еден едукативен момент кој што и тоа како добро влијае. Се надам дека особено и родителите се задоволни. Доволно е да речеме една седмица за да еве во случајот како што се Илче, Викторија и останатиот дел или од децата да се едуцираат и да ги ете. Научат сите тие. Мислам дека е доволно, да. Од 7 до 10 дена дека е доволно, бидејќи негде кај 6-тиот, 7-миот ден малце ги фати носталгија за дома, па во автобус малце сакаме назад. Тоа се некои нормални работи на таа возраст. Да, за оваа возраст е сосема доволно. Имавме и дечиња помали. Исто многу добро се снаоѓаа, ги гледаа поголемите како имале добар пример. Како да постапуваат и беа многу умни. Целата агенда беше исполнета и остававме простор ако сакаат нешто пола сат плюс минус, на пример, повеќе фудбал. Факултативно нивно, да. Може би рекреирање, така. Да, време за телефони нема, браво. Реално им беше не им беше забрането, но нема време. Ама најискрено не биде да стига. Најискрено. Добре. Првите два дена бевме тука малку зачудени. Фаќаше од негде интернет, ресторанот, ама слаба. Сакаат ни некој.
и кога почнавме со активностите, сите веќе како да го заборавија телефонот. Го ставија дома само за јавување на таму на мама, тато да се каже дека се Викторија, како брат и сестра, заедно се скомбиниравте и појдовте. Како ви се допаѓа Струшкото крајбреже? Едно од најбавите дефинитивно. Сте биле до сега во Ливадиште, сте го посетиле? Ова беше прв пат. Прв пат, супер. Како ви се допадна? Се беше добро, ништо не ни фалеше. Да? Да. Најдобро беше плажата, игравме игри на плажа, најдобро игра беше грабни стапче. Мојата омилена од детство. Да, те победував. И сите бевме заедно, никој не се делеше, не бевме како групи разделени. Како едно семејство големо. Да. Илчо, твоите вака доживување за овој летен камп би заминало наредна година повторно? Ова, ако го има наредна година, зашто сега слушам и моите, еве што учам со нив, викаат или поради оценките или некои други причини, вика како јас не дојдов, зашто ова магија што ни се деси, ова летување, не знам дали следната година ќе се деси, зашто можеш и многу работи да се десат. Игра, на пример, кој како сакаше, кој како сакаше можеше да се забавуваше, на пример, ако некој неки плажа, можеше нешто друго да прави. Ако некој неки фудбал или некои активности таму што ги правевме, можеше слободно се тргне на страна. Прославивте некој роденден? Да. Еве гледаме фотографии, баш имаше роденденска трпеза. Да, да, Викторија ми откри дека најмногу сакала да плива и најмногу уживала во тоа. Ти, Илча, што ти беше вака омилена активност? Јас секој пат надпреварувачки дух сакав, на пример, фудбал, тоа грамни стапче што игравме и некои други активности, инструкторите таму не покажува и некои други игри во вода, некои што не знаеа да пливаат, ги учеше, ги подочуваше да пливаат, тоа беше една многу убава работа. Ја посетивте ли Радожда? Да, бевме пешки до Радожда, натака и навака. Еден од најбавите предели. 3 километри. Дури дечкиве не осетија дека сме пешачеле толку многу, кој им кажавме дека 6 километри поминале. 6 километри. И седнавме таму на кафе, пиевме едно сокче и се вративме назад. Секој ден ни беше исполнет. Значи многу децава немаа време за ништо, така е. Да, она што е интересно, Ирина, да споменеме дека, нели, покрај, нели, не е тоа класичен одмор, едукација, меѓутоа имаат време и да се релаксираат. Вклучени беа и ете кампинг, прва помош, ориентација, потоа хемиски експерименти и што маркираме планински патеки, тоа што го видовме и на мапа. Колку беа, ете, заинтересирани можеби за се тоа, бидејќи знаеме дека во таа возраст најчесто сакаме да се забуваме со преку детски игри. Сите деца беа во све вклучени, не ги форсиравме за ништо, али сите беа на планинарење. Откаде идејата за ете ваков тип на различни активности? Ова со планинарските, со маркирањето има удел Боби или сите заедно? Да, Боби и Кристијан имаат удел во тоа. Дојде Марио Шаревски, така, ми направи една убава презентација околу ориентација и маркирање на патеки. Се качевме тука, малку се качевме, не може децата многу да планинарат, беше многу топло, но сите измаркираа по некое дрвце. Браво. И се симнавме надоле. Ви се допадна маркирањето, истражувањето планини, би сакале да планинарите во иднина? Да. Да. Или кој од овие сегменти кои што ги набрав? Не знам, кој најмногу ве влечеше, да речеме кампингот, прва помош, ориентација? Илча, на пример, мене ова бидејќи се тие нови работи во вашиот живот, бар да се ги не подочуваат овој за понатаму во животот. Така? Мене првата помош ми беше, како да кажам, нешто ново. Нешто ново зашто научивме некои работи таму што и баш не сме ги знаеле. И, например, ако, не дай Боже, се деси нешто во иднина, се деси ние сме сами, да знаеме како да изреагираме, што да повикаме, што да направиме. Да не се паничи во тој момент на смирен начин, да се помогне може би на соученикот и така. Мене ми беше планинарињето најдобро. Никако овие 7 дена почувствувавме природата. Никој не беше навикнат на тоа тука кај нас во Скопје, никој не беше навикнат и мислам дека сите добро си помина.
И сега после тоа ќе се качиш на водно? Да. Да, со задоволство. Ќе да. Одиме заедно на планерски тури. Да, дознав и дека сте гледали с Грейсонс и дека сте станале дури во 5 часот. Ви беше напорно тоа или беше посебно уживање некако тој момент? Па, беше посебно уживање, не беше ич напорно. Сите дечиња станавте? Не, мислам дека не. Не стана. Имаш испанковци. Сите деца. Имаш испанковци после дечињата што стана, беа си легна, да. Одложивме утринска гимнастика ради спиењето. Но во секој случај тоа бил некој момент кој што не се не се пропушта. Мислам дека доста научија децава Илче како што кажа од првата помош, од ориентација како да се снајдат ако се сами да се ориентираат кај исток, запад, север, југ. Така. Така. Најприличните работи за мене лично е кога имаме логорски оган. Дали тоа сторивте? Да. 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 Се потрудите. Навечер, така, кога се стигне. Да. Запали угънче и? Пеевте? Да, ја пеевме врън химната и пеевме некои народни песни. После разкажувавме приказни, а после ја истражувавме водата на вечер. Надав, мислам, 5 ракчиња. Право. И праша некој дали сака да се бања, ама никој не влезе. Мидам ја страх на вечер. Нокно капење никога. Не беше за бањање, но имавме пуштено светла во езерото и баш наблюдувавме ноќно време како се движат змичките, крабите. Имаше доста животински. Водниот свет. Да. Да видиме како е во доцните часови. Само да прашам Ирина, дали ова ќе биде традиција понатаму за да се вклучат децата од било кој крај на Македонија? На сите родители, не само на овој камп, на било кој камп, да ги пуштаат децата кои ќе осетат дека се осамостален, да се социализира, да така, социализацијата е многу важен навики, да, за дел во развојот на децата. За распоред, за авторитет дека има над нив некој, да... Така. Одлично. Јас се надам дека многу почесто вака ќе имате во текот на летото активности, каде што ќе ги вклучите и ќе ги едуцирате младите, еве, да ги изнесеме малку надворот со светот на електронската ера, бидејќи ова е оно што им претпоставам необходно. Тоа е и пораката, децата да се дружат, да растат здраво и мислам дека супер се поминаа. Супер. Вие ќе заминете до година, предпоставувам, но да. Ајде да ги поканиме и останатите дечиња на ваша возраст, плюс минус нели помали, поголеми некоја година. Зошто ќе им препорачате да појдат на летни кампови и да го доживеат сето она што вие сте си го доживеале пред неколку денови? Затоа што не може да се објасни со збор, мора да се почувствува, не може да се објасни со збор. Верувам дека е така. Илче? Па, ја би рекол, например, секој ден, као да кажеме, се повторуваат сите денови, летото, може и така доследно ти помине. А кога сакаш нешто да излезиш од дома, од својот кревет, да го оставиш телефонот или друга некоја технологија, кога сакаш да излезиш малце во природа, да ги видиш и другите луѓе, што некој што не се сретна, да се прошеташ, да запознаеш нови пријатели. Да научиш нови работи. Нови работи, да запознаеш, да научиш свето. И би препорачувал, например, да излезат, да видат, ако им се допадне, како нас, ние не планиравме дека волку прекрасно ќе испадне. Да, ќе си поминеме. Ако го почувствуваат, може ова не е за секој, може така некој е. Така нема се почувствува, така но ако го засакаат, може и војни на тоа да се деси. Да бидат они многу структурирани. Многу порака испративте и да, баш ми е драго што денеска ни бивте на гости. Освен летниот кам, каде летово ќе одмарате со мама и тато? Па, или баба и деда? Или сега ги предизвикувате повторно да идете на некој летен кам? Идеме на летен кам во Црна Гора, Буљарица. Одлично. И мислам дека и таму ќе се. Марко, ти си бил таму, мислам. Бил, да, и тоа со моите родители пред години, така што забавата е. Убаво ќе се поминете. Дефинитивно. Супер. Ви благодариме многу, ќе се дружиме и во наредниот период. Благодариме Ирина за гостувањето. Ќе го поздравиме и Боби кој што е зад камерите, во некоја следна прилика ќе се дружиме и со него. Ќе погледнеме нова епизода на Види вака, потоа малку музика, една преубава патувачка приказна за градот на светлината, градот Ерусалим, Ерусалим кој што спојува ти... неколку Да, велиме дека треба некојаш во животот да го посетиме. Треба многу места во животот. Треба да ги маркираме ние мапите полека. Ајде, уживајте и со музика, па потоа имаме уште едни гости во денешна во утринска на Тема.